Македонската борба на денешните генерации е политичката борба за подобра европска иднина на нашата татковина и сите наши граѓани. Лажниот квази патриотизам на ДПМН и Левица е моментално единствената закана за подобра европска држава. Лажниот патриотизам носи изолација на земјата, неизвестност, економска стагнација, празни џебови и празни фрижидери за граѓаните. Лажниот патриотизам и блокадата на европскиот пат води до нов екзодус и селување на младите, до загрозување на македонскиот идентитет. Затоа, антиевропската агенда е антимакедонска.